Во образувањето, моја лична цел е како заменик министер за образование, но и со сите оние тимови што работам, е ние исто така образувањето да седнеме и да го направиме малку понапред. Значи, ние одиме зад вас, вие сте со вашите мобилни телефони, со вашите животи, со вашите активности, преку интернет, преку се што постои, веќе сте отидени малку понапред, а ние како структура доцниме зад вас и сакаме ние да направиме некакви промени за да можеме да дојдеме пред вас и да ве пратиме. Значи, некој ќе влезе наставничка или наставник во училиштето да рече, сега тргнете ги мобилните телефони. Сакаме обратно, кој ќе влезе наставник во основно и средно, земете ги мобилните телефони и отворите таму. И ова апликацијата, ова еве таблава. Значи, сакаме тоа да го направиме, за тоа требаат исклучителни напори, за тоа ни треба фондот, за тоа ни треба Министерството за информатичка технологија, за тоа ни треба сите креативни луѓе во Република Македонија да ни помогнат со овие алатки, да го возможиме и образованието, но и вас да ви возможиме да преку сите овие процеси станеме дел од таа Европа за која сите зборуваме, сонуваме, но мораме напорно да работиме.